Оваа година физичкото и сексуалното насилство врз децата е двојно зголемено. СОС телефонот за пријавување случаи на семејно насилство регистрирал 377 пријави за кршење на правата на децата. Зголемен е бројот на пријавите за злоупотреба и насилство врз деца, оценува првата детска амбасада Мегеши во Македонија. Оваа година пријавите за злоупотреба и насилство се зголемени за 9% во однос на 2008-та. На СОС телефонот, поголем дел од пријавите се однесуваат на сексуална злоупотреба врз децата, а половина од нив се за родосквернавање. Сепак, најголемиот број пријави се поврзани со проблемите во семејството, каде се нарушени семејните односи. Исто така, она што не загрижува на СОС телефон, од 20 дојави пријави за педофилија и сексуална злоупотреба на деца под 14 години, 10 случаи поврзани со родосквернавање. Тоа не загрижува. Ние даваме директна помош на децата, сме во функција да ги заштитиме, се обраќаме до сите државни институции од кои бараме заветување дека ќе се стават во најдобар интерес и во функција на децата, но за жал не добиваме секогаш брза и навремена интервенција. Најчесто проблемите на децата ги пријавуваат возрасните, додека само 6% од пријавите се од деца. Претставките во име на граѓаните Мегеши ги доставуваат до Народниот правобранител, центрите за социјална работа и останатите институции, а најмногу од нив се поврзани со насилство во воспитно-образовните институции и насилство во семејството. Ние воглавном на сите претставки добиваме одговор од Народниот правобранител, кој што го преиспитува случајот, понатака и од центрите за социјална работа. Меѓутоа, мислиме дека потребни се уште поголеми заложби од сите институции кога се работи за децата жртви на семејно насилство. СОС телефонот за деца и млади сѐ уште не е финансиски поддржан од страна на државата, како што е случај во повеќето европски земји.